На големиот национален повик за пополнување слободни места не функционираат врски и протекции, нема влијание ниту социјалниот статус. Секој, кога тогаш ќе го добие тоа што го заслужува, затоа приоритет не им се дава на оние чија рака била подолга, туку на тие чија желба за брза заработка била толку голема, што сакале да уживаат во холандска комоција. Екс-јавната обвинителка не е сместена, ако сметате во Хашкото. Господин Јовановски е таму затоа што дојде прв, да речеме, прв дојден прв услужен. Првиот на апликанти е во постојан пораст. Предпоставките дека храната, во зависност од сместувањето е разнолика, се неточни. Кујната не е сменета. Се јаде од истиот казан, а менито има слична содржина. Во принцип, за таму важи животното правило. За тоа што си сеел, тоа и ке жнееш. Факт е дека политиката си е утна работата, се дружиш со погрешни луѓе и затоа ќе се го извинете на изразот, ќе се го крка. Тие стомаци кои не се навикнати на таква исхрана ќе мора да се прилагодат на тој режим. На тие што се надвор тешко им оди да го сварат, камоли на тие внатре што секојдневно се принудени да имаат такви оброци. Тоа е тешко бреме кое нивното кревко тело сепак не може да го издржи. Нонстоп повраќа, нека се смеат, мислам, владетелите на правото кога велат дека може би е труден, па затоа повраќа. Значи, нонстоп повраќа, нонстоп паѓа. Се разбира тоа не подразбира ниту диета, уште помалку чистење од и тоа кај нас веќе станува проблем. Бидејќи мажите, се почесто сакајќи да се фатат за работи кои традиционално не им се во половиот делокруг. Фатално страдаат од пустата желба да ја преземат улогата која не им припаѓа. На клиникава за токсикологија како резултат на вдишување на пареј нема веќе само жени како што беше порано карактеристично, се повеќе и мажи завршуваат после чистење на санитари и така натаму. Култањето државна пареја веројатно до неодамна не беше видливо поради големиот чад од амазонските прашу. Акцијата за нивно гаснење придонесе пак пред очите на јавноста да стане визибилна веројатно најневажната позиција на светот, чие најавено повлекување предизвика мал пожар во кругот на најблиските. Инаку во експертските кругови ова се толкува како апсолутен пораз на македонската дипломатија со особен акцент на затворањето на амбасадата во Бразилија. И на крајот, за уште еден пораз овој пат на оној што во отсутство на вистинска судница, на јавна сцена и пресуди на нашата емисија, прогласувајќи ја за мртва. За среќа, реалноста е сурова. Генерално, шокот беше голем. Се уште ги средувам впечатоците околу тоа. За ден судија, чија секогаш била последна, веројатно делува вознемирувачки. Ама емисиите, за среќа, не се акмиси, тие не зависат од нечија лична желба, туку од конечната пресуда која носи публиката. Таа реши. Живот.